Сакувам вам вие да бидите мојот иден татко на мене, на мојата држава и на сите луѓе кои што ве сакаат затоа што имате големо срце, имате голема душа. Овај човек заслужува. Тој е херојот на мирот, херојот на љубовта, на единството, слогата. Еден и единствен. Олабавете ве малку. Јога со Гога. Полтронството го наследија и надградија. Ми не требамо више да се плашимо да ќе биде сутра кога не буде нас. Ево е млада генерација. Знаете како јас кога говорам со моите родители, кога ги прашам која е личноста која направил најмногу за нив како луѓе и најмногу за нашата држава, каде се чувствувале највеќе признание, тоа било во времето на Јосип Броз Тито. Народи кои имају такво омладино, не треба и се бојати за свој будуќност. Ке дојде време каде што ние на нашите деца, на нашите внуци, ќе им раскажуваме и ќе говориме дека сме живееле во времето кога Зоран Заев заеднички со владата успеал да го реши децинискиот проблем. Друже, ја, ви ми се кунете да сам мога пута не скренете. Вие, господине Заев, сте единствениот човек во последниве две декади кој што ја смени историјата во Македонија. Друже, ја, љубичице Бела, мене воли омладина цијала. Точка. Вие, господине Заев, ја сменивте историјата и на Балканот. Мене воли и старо, и младо, нарочито младо. Вие сте најголемата мотивација поради која што јас... Аплауз, мајко, Божи! Ој, најомладинка 41. Ајде, ајде, осмех, осмех, ајде. Ајде, јас сум Зоран Заев, цело Муртино, Струмичко. Ја сам ноќе за села. И Тито беше од села, ама следи политичка кампања. Тројцата кандидати за еден шеф на државата, Силјановска, Пендаровски и Река, од утре ја стартуваат трката за гласови. И во оваа нова кампања се ќе биде постаро, со по два митинзи дневно кандидатите ќе ја бараат поддршката од граѓаните. Тоа ќе изгледа вака. Уѓи! Добар ден, ние дојдовме да ви ја представиме нашата програма. Иначе сме от таа и таа партија. Ма немај, мошу п***у матрин. Добре дојдовте, туристи. Гастрономијата представува атрактивен туристички производ и магнет за гостите. Гости! Иду гости! Јо, Крагујевчане. Дошли да се најду, да би могли после да прдну. И гостите дојдоа.